Турската полиција го запленни третото најголемо количество кокаин во историјата на земјата, објави министерот за внатрешни работи Али Јерликаја, додека групите што го надгледуваат организираниот криминал предупредија дека земјата станува влезна точка за дрогата што стигнува до Европа. Околу 608 килограми кокаин, поголемиот дел во течна форма, беа конфискувани во операцијата во три провинции, објави Јерликаја на платформата на социјалните мрежи X. Речи се 830 килограми химикалии и прекурсори што се користат за преработка на дрогата биле запленети.